Пакетот закони од проектот Македонија вработува 2 денес беше едногласно усвоен и од Економско-социјалниот совет. Целосно е поддржан и од сите големи социјални партнери во рамки на социјалниот дијалог, кој што Владата на Република Македонија континуирано го води и со организациите на работодавачи и со синдикатите. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов денеска истакна дека поради позитивните резултати на проектот Македонија вработува, тој ќе се продолжи за уште една година. Едногласното прифаќање на пакетот на закони за реализација на проектот Македонија вработува 2 најде поради фактот на позитивните ефекти кои што ги има истиот и од аспект на работодавачите, односно организациите на работодавачите, застапниците на интересите на приватните компании и од аспект на претставниците на работниците, односно синдикатите. Меѓутоа, исто така, најпозитивни ефекти има за поголема помош и поддршка на невработените граѓани, односно на повеќе ранливи категории или пак на групи на невработени лица кои што во минатото беа помалку конкурентни на пазарот на труд, но сепак со овој пакет на закони, со проектот Македонија вработува, им се дава поголема поддршка, поголема стимулација за приватните компании да отворат нови работни места. Преку проектот Македонија вработува, за отворање на едно ново работно место, компаниите ќе заштедат околу 2000 евра годишно. Според првиот човек на Сојузот на синдикати на Република Македонија, Живко Митревски, со проектот Македонија вработува се овозможува обезбедување на континуитет во борбата против невработеноста и поттикнување на вработувањето со конкретни мерки кои даваа резултати. А анализата покажа дека во текот на изминатиот период и претходниот проект даде исклучителни резултати со овозможување на вработување на 19 од 20 илјади нови вработувања или 2,8%. Проектот е значаен заради тоа што обезбедува и други дополнителни цели, значи го обезбедува поттикнувањето на вработувањето, обезбедува елиминирање на нелојалната конкуренција која е присутна насекаде, па и кај нас во Република Македонија. Исто така, посебно значајна компонента е што ние како синдикат долго време се боревме како и на кој начин да обезбедиме егзистенција за повозрасната категорија на работници. Сите членови на Економско-социјалниот совет едногласно го поддржаа проектот Македонија вработува и дадоа согласност за измена на трите закони со кои продолжува и понатаму важноста на овој проект.